Добивање на возачка дозвола е нешто што треба секој граѓанин, поготово младите кои што немаат возачка дозвола, да ја имаат. Бидејќи не можеме да имаме во Македонија луѓе кои што пола нација или 20 проценти, 30 да немаат возачки дозволи. Но, за жал, ова све е сведено на еден корумпиран систем. Систем каде што буквално се работи за пари. Еве, замислете, денес за возачка дозвола, ако сакате да полагате, ќе ве кошта 42.000 денари. И бидејќи повеќе од пола, ако не 80 посто паѓаат, па пак треба нешто да доплаќаат, ќе те кошта голема сума на пари. Повеќе од овие млади, 18-годишни граѓани на Македонија немаат пари. Тие одат во училиште, на факултет, да речем. Родителите ни повеќето се сиромашни, не може да си дозволат. Наместо ние да ги намалуваме цените, да биде некоја символична цена, ние креираме фирми, фантоми, кои што се, се разбира, формирани пред некој оглас, како што е случајот со Пелагонискиот регион, каде што Битола, Ресен и Прилеп заеднички имаат еден, поточно кажано, една фирма која што ги има лиценца.